Кинески компании подготвени да инвестираат во земјава, најавува премиерот Зоран Заев од Софија каде учествува на еднодневен седмиот самит на шефови на влади од процесот на соработка на Кина со земјите од Централна и Источна Европа. Самитот, вели Заев, ги потврди големите инвестициски можности што се на располагање преку ефтините кредитни линии, наменети за целиот регионот. Кинеските банки преку процесите патот на силата и иницијативата 16+1. Премиерот во присуство на министрите презентираше капитални проекти од патната и железничката инфраструктура. На пленарната сесија ги информирав премиерите дека во март го отворивме Центарот за координација на културна соработка на земјите од Источна и Централна Европа со Народна Република Кина. Овој центар представува одлична можност за промоција и унапредување на соработката и за зацврстување и продлабочување на релациите помеѓу земјите од областта на културата, кое што има централна улога во унапредувањето на меѓусебното разбирање и продуктивниот диалог. Македонија во септември ќе биде домаќин на петтиот симпозиум на земјите од Централна и Источна Европа и на Кина на Think Tank организации. Наредната година земјава ќе го организира четвртиот состанок на министри за културна соработка како обврска токму од процесот 16+1.